Сладка, вечера наповинно зарвено облемуна. На тая сладка, вечера наповинно зарвено облемуна. Это яс. О, витосни от мой задов. Пак ми расипан лифтот. Старудие, кой ке я поправи? Ма не, нема ме струя. Ако. Яс половина век поминав со кандило. Само здравје, нека е чедо. Таничка, кој е тоа? Дојде баба Милка. О, тетка ми. Па најпосле и ти да дојдеш кај нас. Нешто треба да превртиме, Тања. Стар човек никому не му е потребен. А, не така. Поарно да си канта за дјубре, отколку стар човек. Жими тебе, внуко. Тоа сигурно поради задувот зборуваш така. Па добро, како може тој мој братучет Алексо да те прати така сама на лекар, а? Не е во тоа работата. А во што е? Ке ти кажам. Маја, го приставили кафето? Го ставив, не го ставив. Еднаш можеш и без тоа кафе. Како тоа еднаш можеш и без тоа, тоа е кафе? Како можеш така, Маја, како? Еднаш во неделата, само еднаш во неделата ќе се опуштам и ослободен од тие состаноци, од увози, извози, од големиот проблем дали ќе има плата, пари за плата, па од тие што најмногу зборуваат и ништо не работат, од увози. Ох, Тања, само еднаш во неделата, Маја, ќе седнам да си го испијам тоа твое своје горчливо сладко кафе. А златната ми женичка ќе каже и ќе ме дочека со зборовите на трговците. Ќе почекаш, зар можеш, не можеш еднаш со тоа твое? Што е? Не може да се свари кафе, нема струја. На здрави. Добро, веќе тоа е друг проблем. Така треба да се каже, нема струја, а не ќе почекаш. И можеш да почекаш со тоа твое кафе. Мама е загрижена, тато. За како загрижа? Тато и донесе плата? Баба ти Ана си ја троши пензијата на пазарот, а брат ти створи нова група Бизбес и уште не збеснал? Не е работата во тоа. Во што е? Се работи за баба Милка од Бито. Нема каде да живе. Работата е сериозна и треба да ја помогнем. Чекай бе, сине, чекай бе, Мил. Што рече, повтори? Баба ти Милка. На таја сладка вечера, на то вино, црвено, абре будало. Ете, во тоа е работата. О, како така еднаш во годината? И од најмилите гости да ја некако гостини. Тетка, како сте, добро? Благодарам, добро. Што Зорд ве донесе кај внуката? Замисли, Васко. Каш. Мојот братучет Алексо. Да. А, да не се разведува? Добро, бе, тие современи бракови, такви се, никакви. Ма не е во тоа работата. Туку се повторува грдата приказна за старите, дека им пречат на младите, дека младите не може да живеат со старите. Да. И сега, одеднаш на мојот братучет Алексо и на неговата другарка, станот им станал тесан. А многу добро знаеме дека станот е на тетка ми Милка. Сигурно. И што мислиш сега ти за тоа? Јас што мислам? Што имам јас да мислам? Се знае, нели? Па, како што има ти да мислиш? Па зар тетка ми Милка да оставиме на улица? Не, тоа не. Не реков. Само да си... Секако. О, внуко. Јас дојдов само да се исплачам. И кому да се исплачам, ако не на своите? Не грижи се, тето. Се ке биде во ред. Не грижи се. Ај, изгледа дојде струја.
Тања! Тања! Ела, дојди, седни кај баба ти. А ја да стварам едно кафе. Добре. Како е школото? Добро. Засрами се. Ако се засрамат моите двајца братучери, ако сакаш да знаеш... Ајде, искажи се. Добро, не знам што да кажа. Слушай, Васко, на колег наскоро ќе му доделат стан. Не се работи за години, туку за месеци, недели, денови. Слушай, да сум на местото на твоите двајца братучини, јас би се засамил. Но јас нема место за подстанари. Спотивко, ке не чуе. Кутрата моја тетка, сите ја клоцаат, па и незиниот зет. Баба Милка сака да си оди. Да си оди? Каде да си оди? Па зборуваше нешто за старечки дом. Старечки дом? Слушаш, Васко? Слушам. Всушност таа не сакала таму да оди, туку Вујко Алекс е рекол дека таму е многу убаво. Вујко ти Алекс, а? Ќе му покажам јас нема убаво. Недораснат. Е, тоа, тоа да му кажеш ти на тој твој недораснат. Уште го му ја вие фризурата, јас видов дека квачилото не му е вред. Еј, ма, жене, бре, со то, со деца. А носи вака из фризура како искуба на мачкове, оние телевизиските емисии Кукуриго Топ. Ајде, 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 не зборувај така. Се што се го браниш, не? Ма не, ма не ме се догоставиш тоа бричање и да позборуваме сериозно, да како да помогнеме на тетка ми, а ти нема место за постанари. Добро, еве, го оставам бричењето. Синот на тој исколе живееш, Камиле? Да, живееше, до лани. Одлично. Е, колку години живееше до лани? Три. Уште по-добро. И заврши трговско училиште, така? Заврши, е. Бидејќи заврши, мене ми е многу драго, знаеш дека сега тој е продавач во Бистрица, само послугата, тоа не е мала работа. Но тој стана човек, бидејќи ме слушаше, и мене ми е полно срцето и јас сум горд со тоа. Разбираш? Ништо не разбирам. Кажи по-конкретно. Маја... Што има врска тоа со мојата тетка? Има врска тоа со твојата тетка, затоа што јас сега на твојот братучет Коле, кој ме почитува, ќе му телефонирам и ќе кажам дека неговата убава братучетка, мојата златна жена, ме мисли за идиот, затоа што за време на бричењето не сум успеал да го решам неодложниот стамбен проблем на мајка му. И? Ајде, да се смириме и те молам, оди таму да се избричам, па ќе седнеме на рад да се договориме. Е, така те сакам. Так, како е. Луѓе да седнеме, да зборуваме. Одлично. И во плеј. Тато! Кажи. А зошто не сакаш баба Милка да живее кај нас? Слушај, ајде ти да си ја завршиш нерешената задача по математика. Што гледам? Милка ни дошла на гости, какво добро те донесла. А, ова треба нешто да се преврти. Здраво, здраво. Здраво, сестра, седи. Отарно да не куртуриш, сестра. Што е ова? Како си ти? Па, еве, се крепи ме. Лоши време е, сестра. Нема со кого да се изнамуабетиш, а нема и кого да се исплачеш. Ниту некој те разбира, ниту те цени. Што е ова, ајде? Кажувај се поред. Тато, право да ти кажам, не си фер. А јас тебе да ти кажам, оти ти кажав да си ја гледаш задачата. Добро, добро, но сепак не си во право. Едно не учиш, а друго работиш. Добро бре, вие млади советници, ќе научите ли еднаш да дозволите да се избричам или треба да завртам друг лист? Треба овде да се знае кој кој. Васко. Васко. Добро, мајка си. Добро, Васко, те молам, ајде малку пократко. Добро. Тања, дај ни го сладкото, она од капини, кажи на мајка ти. Мамо! Ти немој да се грижиш, ке се најде покриво куќава за тебе, па не може тоа така, остарел конјот, па ајде сега. Тањушка, слушај ти левака, твојот кауч ке го тргнеш од под пенџерето, за да можеме да го спуштиме троседот. Значи, вред? Јас ке спијам со баба Милка. Разбира, не, јас ке спијам. Ова не ми требаше, голем товар ми ставив. Вакво нешто да не сум чула да повториш пак. Васко, Майка. Василчо, ајде.
Trgni go to i sneg od lice to i na tebe je sega redot. Zašto je na mene redot, majka? Eve, baka, ti je zemeš torbata, pravo kaj spiro ka sapčeto, znaješ deka tetka ti Milka mnogo saka splinki. Dobro. Aj, dobro. Odi. Alo, dobar den. Da, tuka je vred. Ja ba rad, baba Milka. Malo? Ko je? Tuka sum, sine. Kako? Koga? Pa, kako ti je kažeš, sine? Dobro, dobro, aj su zdravi. Pobelite slatko. Siti. Gotovo. Što mi blagodaram za se, kako sedam imate dadeno. Го добил станот. Го добил станот. Ми се јавла син Никола. Денеска комисијата решавала. Му го доделила станот. Ете, не се бил Леле, три години чекаш. Добро, на вистина. Но сепак требаше малку подосле. Каква? Да, каква радост, каква радост. Нека ви е со среќа. А Тања на вистина има право. Мора токму денеска да ја сврша таа работа, да те остаја да поседиш барем 2-3 месеци, да се испоприкажевме малку. Васко! Васко, Васко, мајка! Чувме, нека е со среќа. А ти што чекаш? Да го затвори дуѓенот Спиро Касапчето? Тањечка, срце, мај, стани, тати. Стани, оди ти. Земи го зембилот и оди кај Чичко ти каза, знаеш дека баба ти многу сака сплини, ти сплинч, а јас можам да се добричам, не? Може, благодарам. Сега може. Додај ми го. Ај, каква радост. Ајде. Ете. Благодарам. Вода? Еве. Така, коле.